Да. Овие се нешто на стероиди комарци, брат. До сега едно 15-20 ми имат касна, тоа може и повеќе. Д фестивал е за прв пат во Штип. Под мотото „Почувствувај ја љубовта, почувствувај го градот“. Што лично ти очекуваш од фестивалот? Многу забава, многу позитивна енергија и многу донации за Кочани преку Супорт Кочани. Љубов, дружба, музика, дружење и само убави чувства. Буквално, тоа е тоа. Лето. Многу музика, забава, пиво и љубов. Да си поминам најубаво. Позитивна енергија, позитивни луѓе, добра музика. Вајбот е добар. Добра атмосфера и добар провод за сите, како и секоја година што беше. Ова е навистина нешто спектакуларно, очекуваме да се случи. Добра забава, ништо повеќе, само тоа. Очекувам само многу добра енергија, дружба со пријателите и со други луѓе што може да се запознаат. Да биде забава, да биде добро. Па очекувам да биде слично како у Дојран што беше. Мислам оти подобар фестивал у Македонија не постои. I think that the festival is very energetic, very full. Да збори македонски, има многу луѓе, има многу енергија. I'm good. This is great. I think it's a marvelous event. Добро ќе биде, како лани. Имам очекувања добри. Исто. Музика. Енергија, млади луѓе, позитива. Кој ти е омилен артист, бенд и зошто? Искрено, Глас. Од само една песна, они одма ме навлекоа. Буч Кесиди, дефинитивно, главно за нив дојдовме, тие ни се омилени. Буч Кесиди. Дефинитивно Буч Кесиди, веќе сите песни им ги знам на памет. Пошто е прв ден, Архангел. Архангел. Архангел, затоа што свири македонска музика. Моментално сум дојдена специјално за Архангел. Ги сакам Архангел многу, ги сакам Паркети, Драган Мијалковски беше добар. Sisters of Mercy. The Sisters of Mercy, оти онака многу убава музика прават. Sisters of Mercy се закон, значи нема муабет за нив. Sisters of Mercy, Камерниот оркестар се предобри, Томи Кеш и Џајковски. DJ Мана, Штип, Штип репрезент. Искрено дојден сум за Волтин вечерва. Волтин за секогаш. Битолчани наши најубави. Тоа е. Пијан слави. А дали Штип може да прерасне во слободна фестивалска зона и што значи за вас терминот слободна зона? Јас сум сигурна дека ќе прерасне, зошто да не? Ги исполнуваме апсолутно сите услови. Слободна зона е било каде што луѓето се осеќаат слободно и убаво, така да дефинитивно може. Слободна зона е нешто кај што сите луѓе може добро да си поминат и да не им е страв од коментари или дофрлања. Секој да си ја слуша својата музика и својот вид на музика. Дека може секој да си биде како што сака да биде. Место каде што едноставно може да се ослободиш, да правиш секакви лудила. За мене ова е слободна зона. Како што Дојран беше овие колку изминати години, и Штип го има тој капацитет. Ги има тие убави луѓе. Добра алтернатива е ова, ама ништо не може да се рамни со Дојран според мене. Да, нема замена за Дојран и Дофест. Треба да има и камп места, оти нема доволно станови. Искрено ми фали од мене вода, иначе се си окей. Имат капацитет, да. Немат капацитет за сместување доволно. Штип е фестивалски град од секогаш бил. И се надеваме дека секоја година тука ќе се враќаме. Дали ти фалат комарците од Дојран? И овде има. Има, има, има. Да. Не, не, добри сме. Не, но на влез морам да напоменам, мирисаше на аутан. Дефинитивно не. Апсолутно не. Па не, имаме си ги тука, у Штип ќе видите, рано е. Па фалат, ама и овде ги има комарците. Комарците од Дојран не фалат, значи. У, овде повеќе касат овие. Повеќе, да, да. Овие се нешто на стероиди комарци, брат. До сега едно 15-20 ми имат касна, тоа може и повеќе.